Оризот, иако не е основна храна за населението на Република Македонија, тоа е важна земјоделска култура, бидејќи дава високи приноси на зрно. Главна цел на секој оризопроизводител е производство на ориз со висок принос и добар квалитет. Како полјоделска култура, оризот е од значење, бидејќи обезбедува високи и сигурни приноси на површини на кои другите жита се помалку успешни. Како и секоја култура, и оризот бара претходна подготовка, соодветна површина и претходно знаење. Иако Кочанскиот регион е познат по оризот, сепак овде не отстапува ниту Велешкиот. Денеска се наоѓаме во Велешкиот регион, каде на наше огромно задоволство ќе имаме можност токму од земјоделец кој што се занимава со производство на ориз да ни ги објасни процедурите, постапките за посејување на оризот. Господине Дане, добре дојдовте во емисијата Агроспектар и ви благодарам за одвоеното време. Добре најдов и добре дојдовте и вие на терен. Так. Овде се наоѓаме на лице место за да посликовито ни објасните и ни покажете што се треба да се направи пред да се посее оризот. Кои се процедурите и што бара, која е подготовката на површината? Па се почиње со орање на оризовите полиња, па потоа се засушуваат малку, се остава да се засушат, се танираат, се рамнат, потоа се пуштаат. Так, можете ли во подетално да ни објасните што всушност значи тоа? Постои ли можеби некоја проверка претходна на земјата, на површината, дали овде може да успее оризот? За да успее оризот, климатските услови се прв. А за другото, земјата, мислам дека е квалитетна, не е загадена према другите дела. Можете ли подетално да ни ја објасните целата процедура околу подготовката на земјештето? Па, подготовката е прво орање на површините, потоа се остават малку да се подсуши, да се дрљаат со дрљачите, се танираат кои што има, ако нема танираче, само со дрљаче, и потоа се рамат со рамич. Постои ли овде некоја подхранување на земја, на самата почва или сето тоа оди постепено од како ќе се посее? Оно етапно, зависи кој како. Јас практикувам, да речем, пред сејање, да фрмам и комбиновани гибриди. А некои практикуваат после сејањето. Откако ќе никне оризот, после се фрмам. Кои се оние ѓубрива кои што ги користите? Па обично комбиновано 3-15, а може 8-16-24. Потоа уреја после прскањето на оризот, уреја се према за прихрана. И последното прихранување е со кафе. Откако ќе се изора и ќе се направи сето она, знаеме дека оризот расте под водена површина. Како овде се пушта водата? Кој е принципот овде на... Па принципот е по канали. Меѓутоа, тие канали самите се одржаваме. Од дека постоеше лозар на името, они ги одржаваме. И ние си плачеме допринос за тоа. А сега, откако се растави лозар, значи самите си ги одржаваме каналите, без да плачеме на никој. Так, колку временските услови треба да послужат за самиот ориз? Па, временските услови се најбитни. Значи, овој период за сеење е многу битно да се исцедат површините од вода, за да може успешно да се изора. И да се квалитетно да се припремат, добро да се израмат. Која механизација е потребна? Како го правите тоа? Ние тука претежно со тракторите правиме орање и со рамич. А негде има и механизација, да речем, со ласерско рамење на површините. А ние овде го не. Како оди посејувањето? Посејувањето оди рачно. Откој се наполни полето со вода и се бележува, да речем, за да може да се сее.
Можете ли да ни кажете кои сорти на ориз, бидејќи постојат повеќе, кои сорти на ориз успеваат еве можеби највеќе во овој регион, бидејќи се наоѓаме во Велешкиот регион? Па оризот што му успева, значи сите сорти може да се сеат тука, а овде претежно се сее сортата Андреа. Иначе порано Монтичели се сееше, меѓутоа сега таа отпадна, стара се, не се сее. Што е специфично за неа? За Монтичелето, значи Монтичелето е ситно зрно и многу род да. Меѓутоа Андреата е покрупно и подолга вегетација на значи од Монтичелето. Потребно ли е овде можеби некоја дополнителна работна сила за да овие површини се насеат со ориз или сето тоа го правите сами? Па да ти кажам, прави претежно сами со машински, се е со трактор. Поголемата работа е со трактор. Колку вие како оризопроизводител можете да кажете дека може да се живее од оризот, бидејќи колку што знам со години веќе произведувате ориз. Колку е ова издржливо, колку дава производ оризот и колку е баран на самиот пазар? Имате ли финансиска поддршка од производството? Вака, прво да кажам дека од државата има субвенции за тоа, а приносот од 600 кг па нагоре зависи, сегде не е исто. Меѓутоа, за да се живее само од оризот е тешко, оти нема кој да го откупува, пласманот нема пласман, значи преработувачите ако најдат онив пласман, тоа е многу добро, ако не, се остане тука. Значи, без приход. Колкав е временскиот период за посејување и доаѓање до самиот производ? Па, се сее во април, крајот на април, почетокот на мај до октомври. Во октомври стасува за Имате ли пласман конкретно за вашиот производ? Обезбеден ли е пласманот? Конкретно за мене, јас мојот производ го трошам на пазарчето во Велес на Тески. Мојата сопруга не е вработена, регистрирана индивидуален земјоделец и она сам си го прави. Што е она што можете да им го порачате и да им дадете на знаење на оние кои што се одлучиле да произведуваат ориз? Постои ли можеби овде нешто што треба претходно да го знаат пред да самите влезат во нивата и да почнат да посејуваат ориз? Обично оризот производството се учи семе. Значи некој од надвор да дојде треба да оди, мислам, практично со некој да види како се работи за да може да го работи. Иначе тоа така. Поседувате ли можеби некои едукативни трибини или семинари со оглед на тоа дека производството, односно земјоделието оди се во нагорна линија и излегуваат нови технологии, нови техники на производство, нови семенски производи? Тоа сето се гледа од телевизиите и се од интернет. Иначе такви семинари не се посети. И немало тука да речем да е некој да. Дека производството на ориз некогаш било доста профитабилно во Република Македонија, говорат и самите бројки. Но како е сега, за разлика од минатите години, со нас е господинот Лјупчо кој што малку подетално ќе ни објасни политиката на производство и продажба на оризот. Добре дојдовте.
Што е она што можеме да кажеме дека некогаш било добро и профитабилно, а денеска е многу послабо? Па овака, оризопроизводството во Македонија, поточно во Кочанскиот регион кој е најголем и Велешкиот по него, било значајна доходовна дејност во областта на земјоделието. Во тогашна Југославија, која броела отприлика 25 милиона, овие две рамничарски места биле доволни за да пополнат сета потреба на ориз на таа територија. Со распаѓањето на Југославија започнува и намалување на производството и нерентабилноста на самото производство. Се доведува до едно готово згаснување на оваа дејност, но со покачувањето на цената на светските берзи, оваа дејност повторно постанува актуелна и интересна, така да поголем број на производители повторно оние површини што беа порано под вода, тоест под ориз, ги враќаат во првобитната положба. Сега моментот има повторно некои нестабилности во продажните цени, кај што револтираните оризопроизводители веќе ги гледаме на нашите медиуми, па заради одредени проблеми како што доби информација за ниска цена на оризот кој продава соседна Грција. Како ќе се реши овој проблем, бидејќи нашите производители знаат која е производната цена, не би можеле да кажеме во догledно како ќе биде, но реалната цена негде околу 700-800 евра би требало да биде по тон белен ориз. Така. И покрај ниската цена, сепак во Република Македонија се враќа производството на ориз и можеме да кажеме дека се поголем број на површини се покриени со ориз. Значи ли ова дека Македонија ќе биде задоволена со потребите од ориз само од домашните производители? Да, ние сме за нашите потреби се многу мали во однос на оние што може да ги произведат нашите производители. Значи, ние во главно во оваа култура вишокот секако го пласира надвор. Тука е соседна Србија, но сепак заради тоа што со поголемото производство се појавуваат и многу поголеми вишоци, потреба да се најде соодветни извозни партнери. Тука играат многу улога, например се појавија нови сорти кои ги бараат земјите кај што извозните дестинации, како што е турските сорти, кои се почнаа да бидат застапени во Кочанскиот регион, но сепак и тука се наидува на проблеми. Се надеваме дека во догледно време ќе се разрешат. Инаку оризопроизводството е многу по-доходовна дејност доколку овие површини би се посејувале со пшеница или со јачмен. Во разговор со нашите членови земјоделци кои работат со оризопроизводство, дознаваме дека овие површини не се ни погодни за други култури, значи за житните култури. Бидејќи се најчесто водоплавливи, например, така да не соодветствуваат за пренамена, а исто така и финансиската добивка од тие површини доколку се садат со такви е многу мала, несоодветна, додека со оризот е драстично повисок. Така. Постои ли можеби овде некое здружување на оризопроизводителите за поголема цена за повеќе производ кој што можеби би се пласирали надвор од Македонија? Значи ние разговараме со оризопроизводителите за здружување, значи ги советуваме за да можат да ги првенствено, значи зголемување на цената не е едноставно. Значи ние се наоѓаме членки сме на Светска трговска организација, значи не можеме да ги менуваме правилата, не можеме да извеземе таму кај што цената е пониска на оризот од нашата. Значи простор за зголемување на профитот од оваа дејност се наоѓаме во здружувањето како форма која ќе даде можност за намалување на трошоците на земјоделците во производството. Значи репроматеријалите, намалување на трошоците, намалување на набавување на соодветна механизација специјализирана за оризопроизводството, значи рамнители на земјиштето, ласерски, после соодветни комбајни за жнеење, кои се гасеничари кои можат и кога е поводена земјата која е врнежливо есента, да може да влезат да жнеат и така натаму. Значи при набавките преку здружувањето, тоест преку за другите, кои ќе вршат на овој начин, ќе се поевтини нивното производство, на тој начин тие ќе добијат поголем ќар од тоа. Па така да при поголемите осцилации на цената на оризот и на арпата, тогаш сепак тие би биле профитабилни.
Значи тука е поголем тука наоѓаме многу поголем простор за работа на здруженијето во смисла на организирање на оризопроизводителите. Зборуваме за цената, но овде не смееме да го занемариме ниту квалитетот. Можеме ли да направиме овде една споредба со производството во Македонија на македонскиот ориз и оние на странскиот пазар? Нашето производство се карактеризира со добар квалитет, но сепак сите пазари се пробирливи, тоест ориентирани кон некои сорти кои се преферираат во тие региони. Така да тука не би можеле да можеме точно да претпоставиме кој е нашиот квалитет или кој е другиот квалитет од увозниот квалитет. Кај нас е позната сортата Сан Андреа, која има бисерно зрно која е обработено и така да многу тоа го ценат. А исто така и заради тоа се цени како познат ориз и на бившите југословенски простори. Секоја култура е специфична сама по себе. Секоја бара внимание, претходна едукација, но и подготовка на самиот терен. Денеска се потрудевме да ви објасниме како оди процедурата со посејување на оризот. Агроспектар и следната недела ќе биде со вас со нова тема. До тогаш, пријатно!